Почитувани слушатели, ви посакувам Божи благослов. За денес имам една прекрасна тема со наслов «Што ни овозможува Евангелието?». Зборот Евангелие значи добра вест или радосна вест. Вест за Спасителот Исус, кој дојде на овој свет да умре поради нашите гревови и кој сака да ни ги прости и преку простувањето да ни даде вечен живот. Што значи Евангелие? Евангелие е всушност дар за недостојните. Апостол Павле во Ефесјаните 1 глава 6 стих вели: «За да биде фалена славата на неговата благодат, со која не дарува во возлюбениот». Возлюбениот е Исус Христос. Бог во него најде милина, бидејќи тој го исполни целиот закон, ние не можевме. Со неговата благодат сме дарувани и благословени. Евангелието е благослов за проколнатите. Апостол Павле во Галатјаните 3 глава 13 стих тоа јасно го нагласува велејќи: Христос не откупи од проклетството на законот, откако стана проклетство за нас, зашто е напишано: Проклет да е секој кој виси на дрво. Откупот е исплатен не со материјални богатства, туку преку Христовата крв, како што апостол Петар вели: не сте откупени со злато и сребро, туку со драгоцената Христова крв. Евангелието е чистење на гревот. Во прво Јованово писмо, 1 глава, 7 стих, Јован вели: ако одиме во светлина, како што тој е самиот во светлина, имаме заедништво еден со друг, и крвта на неговиот син Исус Христос не очистува од секој грев. Колку и да сме грешни, Бог сака да не ги прости и да не очисти од тие гревови, што сме ги наследиле уште од раѓање од нашите родители и од нашите прародители Адам и Ева. Евангелието е избавување од заробеништво и опасности. Во 2 Коринтијаните 1 глава 10 стих вели: тој не избави и уште не избавува од таква смрт. Тој во кого се надеваме дека пак ќе не избави. Апостол Павле дава ветување, односно преку Светиот Дух, имаме ветување на Божја сигурна заштита како негови деца. Заштита да не паднеме во гревови. Пето, Евангелието е збогатување на сиромашните. Павле вели: зашто позната ви е благодата на нашиот Господ Исус Христос, како заради вас од богат стана сиромашен, за да се обогатите вие преку неговата сиромаштија. Нашето збогатување е тоа што сме запознале Божјата мудрост, која ја надвишува човечката, и да ни даде живот по смртта, и тоа живот во изобилие. Евангелието е полнота на помилување на виновните. Павле, односно Библијата во Лука, 7 глава, 42 стих вели: а бидејќи нема да му вратат, тој им прости на двајцата. И така, кој од нив ќе го возлюби повеќе? Тие што се свесни колку Бог им прости, колку гревови им прости, имаат голема благодарност кон него. И затоа тоа е полнота на помилување на грешниците и виновните. И исто така тоа е милост за заблудените. Во Лука 15 глава 22 стих вели: но таткото им рече на своите слуги: донесете е најубавата облека и облечете го и ставете му прстен на раката и обувки на нозете. Тука забележуваме колкава е Божјата милост и љубов кон загубените. Избавување од темнината на пеколните врати. Тоа значи Евангелие. Избавување од темнината и пеколните врати. Во Колосјаните 1 глава 13 стих вели: тој не избави од власта на темнината и не пресели во царството на својот возлюбен син. Тој,
Само Христос има таква власт за избавување, а не човек или религија или црква. Власта на темнината е царството на сатаната. Евангелието е наследство на бедните. Во Прво Петрово послание, првата глава, таму ни се вели вака: Благословен да е Бог, Таткото на нашиот Господ Исус Христос, кој по својата голема милост, преку воскресението на Исус Христос од мртвите, не роди одново за жива надеж, за непомилливо наследство и неизвалкано, и кое не венее, запазено во небесата за вас, кој Божјата сила ве чува преку верата за спасение, подготвено да се открие во последно време. Тоа наследство на бедните е за верните кои ја чувствуваат својата бедна, состојби бараат надеж во Исус и ја наоѓаат. Евангелието е радост за сите луѓе на овој свет, радост дека Бог им нуди спасение. Во Лука, втората глава, 10 стих, ни се вели вака: Ангелот им рече: Не плашете се, зашто еве ви најавувам добра вест, голема радост, која ќе биде за сите народи. Поголема радост од тоа нема. Дојде Спасител од небото во облик на човек за спасение на сите народи кои ќе го прифатат Исус за нивни Спасител. Евангелието е исто така и бакнеш на љубов и пречек на скитникот. Како што веќе спомнав еден дел, сега еден друг стих во 15-та глава од Лука, 20-тиот стих, се вели вака: За изгубениот син, и стана и тргна кон татка си. И кога беше уште далеку, неговиот татко го виде и му се сожали, па се растрча. И му се фрли на вратот и го целиваше. Тука се огледува Божјата бесконечна љубов на оние кои заскитале далеко од таткото Бог. Евангелието е живот за мртвите. Во Јован 5 глава 25 стих вели: Вистина, вистина ви велам, дека доаѓа час и веќе е тука, кога мртвите ќе го слушнат гласот на Божјиот Син. И кои ќе го слушнат, ќе живеат. Тоа е воскресение духовно и физичко. Бог ќе ги воскресне верните за живот. Евангелието е сила за немокните и слабите. Во Римјаните апостол Павле, 5 глава, 6 стих вели: Зашто додека уште бевме слаби, Христос умре во определено време за безбожниците. Христовата смрт е предвремена, уште додека не сме биле родени. Тој умре за нас, не умрел за праведници, туку за отпадници и грешници. Евангелието исто така е близина за оние кои се далеку. Во Ефесијаните 2 глава 13 стих се вели вака: А сега во Христос Исус, вие кои некогаш бевте далеку, станавте близу преку Христовата крв. Сите народи имаат еднаков пристап до Бог преку Духот. Не постојат привилегирани во тој поглед. Секој што ќе поверува е во целосна близина со Бог, не само тие што се од кругот на Израел, туку и од целиот свет. Слава му на Бог за ова. Исто така Евангелието е отворена врата за недостојните да им даде изобилие на живот. Исус Христос вели во 10 глава од Евангелието според Јован вака: Јас сум вратата, кој ќе влезе низ мене, ќе биде спасен, ќе влегува и ќе излегува и ќе најде пасиште. Исус е единствениот влез за во Божјото небесно царство. Надвор од него не постои начин за спасение. Евангелието е исто така да го урне непријателството. Во Колосјаните 1 глава 20 стих се вели вака: И преку него, се мисли преку Христос, да измери кон себе се што е на земјата или на небото, творејќи мир преку крвта на неговиот крст. Ако сме биле непријатели со Бог поради гревот, сега преку Христос сме Божи пријатели, непријателството веќе не постои. Со Бог сме пријатели. И
уште неколку точки. Евангелието е мир на грешните и отфрлените. Во Лука 7 глава, 50 стих се вели вака. А на жената ѝ рече, Твојата вера те спаси, оди си со мир. Кога некој ќе дојде при Исус, кај Исус, тој добива мир. Мирот и помилувањето е врз основа на верата. Зашто пишено е, праведникот ќе живее преку вера. Евангелието е исто така правда за неправедните. Правда за неправедните. Оној кој не знаеше за грев, Бог го направи грев за нас, за да станеме Божја правда во него. Ако сме праведници наречени според Библијата, ние сме праведници врз основа на Христовата правда, а не врз основа на нашата. Во овој цитат се истакнува Божјото оправдување. Правдата е задоволена преку оној кој не знаеше за грев и кој лично ја задоволи правдата преку неговиот живот, смрт и воскресение. Евангелието е спас за изгубените духовно мртвите. Апостол Павле во втората глава Ефесијаните вели «Не оживе заедно со Христос нас кои бевме мртви поради нашите гревови. По благодат сте спасени». Спасението е дар, дарот не се купува, бидејќи е дар. Тој дар се прима со вера. И како последно, Евангелието е наменето за сите. Во Откровението 22 глава 17 стих вели Духот и невестата велат, дојди. И кој слуша, нека рече, дојди. И кој е жеден, нека дојде. И кој сака, нека земе даром од водата на животот. Дојди денес. Денешниот ден е погоден за спасение, бидејќи утрешниот не ни припаѓа. Библијата вели да не се фалиме со утрешниот ден, зашто не знаеме што ќе донесе денешниот. Евангелието е Божја сила за спасение на грешникот и општо на секој човек. Ако денес одлучиш да го прифатиш тоа, тоа ќе те наново роди преку Светиот Дух и ќе станеш Божјо дете. Зашто е напишано? А на сите што го примија и на сите што веруваат им даде власт да станат Божји деца, кои се родија не од волја и поход човечка, туку од Бог. На Господ Исус Христос нека му е слава во сите векови. Амин.